Се реконструира патна инфраструктура во Штип. Во моментов, екипи на јавното предпријатие Стипион работат во населбата Сењак на изградба на нов тротоар на улицата Борис Крајгер на потегот од салата Јордан Мијалков до крстосницата со булеварот Партизанска. Тротоарот е со површина од 650 квадратни метри, се протега на 250 метри должина, со широчина од 2,4 метри. Со изградбата на овој тротоар се решува долгогодишниот проблем на жителите на едно од најгусто населените места во градот. Исто така се решува проблемот со одводнување на водите кои лежат на локалниот пат и придонесуваат за негово разорување и уништување. Освен овде, Стипион во иднина ќе работи и на други локации низ градот. Во наредниот период ќе, пошто времето и не ни дозволува баш асфалтирање на улици, ќе изготвува само пробивање на делници, тампонирање на улици, со тоа што кога ќе дојдат условите поволни за асфалтирање, истите ќе бидат асфалтирани. Од општината информираа дека располагаат со 7000 метри квадратни бекатон плочки кои во наредните 6 месеци ќе бидат искористени за реконструкција или пробивање на нови тротоари во најкритичните точки за пешаците.